Ајде, најпрво добро вечер, нека е за многу години, завршеток на оваа убава година, 2025 година, и полека да влеземе уште поосвежени, уште посреќни, поберекетни, живи и здрави во новата 2026 година. Традиционално и оваа година, јас како градоначалник сум посетен на сите битни точки во општина, заедно со заменичката на градоначалникот доктор Андријана и претседател на советот доктор Николчо. Овде со нас е и директорка на здравствениот дом, како последна точка која што ова вечер ние и официјално ја посетивме. Како новитет оваа година е посетата на пунктот на Македонија пат и пунктот на Царинската управа на Република Македонија. Инаку знаете дека секоја година традиционално се посетуваат како Идната медицинска помош, така и МВР, граничниот премин и секако нашата противпожарна единица. Од тоа што видовме на терен, дека ситуацијата е многу стабилна, позитивна, без било какви инциденти и проблеми. И нормално јас како градоначалник сакам да апелирам и да посакам овој убав амбиент и оваа позитивна насока да продолжи и до се до утрите часови до 1 јануари. Така да сте живи и здрави, еве официјално овде од ходникот на Идната медицинска помош, уште еднаш да ви ги честитам празниците, да сте живи и здрави, да посакаме да имаме мирни празнични денови, апелирам за подготвеност, за трезвеност и да ги дочекаме празниците онака како што доликува. Ние, нели, во домот на семејството, со пријателите, со своите соработници, со своите колеги. Тоа е така што најкратко кажано, да ослободиме и вас, нели, како медиум. Благодарам.